Платформата Економи синоќа во Охрид одржа презентација на своите едукативни услуги и можностите за заработки од тргување на берза со злато и криптовалути, како и можностите за заработки од афилиет и мултилевел маркетинг. Пред преполната конференциска сала на присутните детално им се презентира начинот на кој функционира платформата Економи, преку тргување на берза и едукацијата која ја нуди. Симон Антиќ, еден од најпознатите фитнес инструктори и инфлуенсери во Македонија, веќе неколку месеци е дел од оваа платформа, тргува на берза и врши менторство врз својата група. Форекс значи Foreign Exchange, тоа е замена на валути. Форекс како маркет постои два века, тоа е многу време. Функционира на секој смарт уред, значи било што, дали ќе имате iPhone, Samsung, Android или iOS. Сите централни банки, влади и приватни лица го користат и тоа е, како што кажавме, купопродажба на девизи. Може следно. Едни од нашите едукатори, нашите тргувачи или трейдери, највеќе што го почитуваме Абдулах, Абдулах е звер кој секој ден се пушта со вас на Zoom call и буквално ви кажува кога да купувате и кога да продавате. Значи, работи со вас лајв. Солекс е апликацијата што се симнува при чланарината на, мислам, кога ќе уплатите, се симнува Солекс апликацијата и на Солекс апликацијата вас ви стигаат копи-пејст сигналите. Александар Јовановски е дел од Економи од јули 2024. Тој пред да се запознае со Економи, подолго време барал квалитетна едукација и сакал да научи да тргува на берза, а од моментот кога стана дел од оваа платформа, оствари одлични резултати, тргувањето на берза му стана секојдневие, а креира и своја мрежа која ја предводи и менторира, во која има луѓе од 18 до 64 години. Што значи на колкав временски период да ви испраќа Манара скенерот сигнали. На пример, сакаме да добиваме сигнали на 4 сати, сакаме на 3 или на пола, или во моментот сме зафатени. Всушност, вештачката интелигенција или Манара, ние сами си ја сетираме и ја прилагодуваме според нашето, нели, време. Таа ни испраќа сигнали кога ние да влеземе, на кој девизен пар да тргуваме, дали купуваме и дали продаваме. Тоа е малце накратко за Манара скенерот. Во склоп со, нели, Солекс апликацијата која што ни ја представи Симон, исто така го имаме и Плутос. Плутос е една група која што исто така испраќа сигнали за злато, за сребро, за повеќето девизни парови, исто, значи, кога ние да купуваме, кога да продаваме. Кристијан Ставрески е човекот кој ја внесе Економи во Македонија. Тој е лидер број еден со најголема своја мрежа на луѓе кои ги предводи во едукацијата и тргувањето и највисоко котира во рамки на компанијата. Кога дојде Трамп на власт. Што е Трамп? Трамп е про долар. Трамп секогаш ќе гледа да го зајакне доларот. Што значи тоа? Имаме ние пар кој се вика злато поврзан со долар. А ако доларот зајакнува, златото паѓа. Затоа ние продававме цел ден. Значи, ние продаваме цел ден злато. И така заработуваме. Само на таа вест. Вие ако знаете дека, пример, Трамп, и тоа секаде го има на интернет, дека е про долар и тој гледа да ја зајакне таа економија, вие ќе заработите. Тогаш се знаеше дека биткоин ќе оди до 100.000 долари, како сега што е, и дека златото ќе паѓа. Доколку и вие сакате да станете дел од Економи, кликнете на Facebook линкот кој е во опис на ова видео и испратете порака „Старт 1“ во инбокс, пошто ќе бидете исконтактирани од некој од администраторите за повеќе детали.